Инвестицијата на Johnson Controls во Струмица е од огромно значење за овој регион. Граѓаните велат дека ова е директна придобивка за над 1500 семејства од струмичкиот регион, нови можности и работни места за младите и економски развој на градот. Велат ваква инвестиција не се памети во струмичкиот регион години наназад, иако нивниот градоначалник Зоран Заев пред локалните избори им ветуваше 30 нови фабрики. Добро е, нормално да е добро. Треба фабрики. Фабрики треба за народ да запосли. За младите, посебно за млади добро. Добро е, дај Боже да биде, да си останат младите тука. Би требало. Да е поарно и за народ. Ќе има повеќе вработување. Добро е, за младите това е убаво. Е, како не е добро? Фабриката е добро да се отвори, да се запошли тој народ. Друго спас нема. Абе, како нема да биде? За младите треба? Треба. Оти избегава младите, иде пространство одат. Пред последните локални избори, Заев на граѓаните им ветуваше дека ќе отвори 3 нови индустријски области, 30 нови фабрики и 3000 работни места. Две години по изборите, наместо ветеното на просторот на индустријската зона Сачево, има само празна ливада. По тие 3 индустријски области, ветувам, минимум 30 нови фабрики, минимум 300 нови локации за производствени погони, минимум 3000 нови работни места за трет мандат за Зоран Заев за Струмица. Граѓаните велат дека наспроти празните ветувања на Заев, оно што примерот ќе го вети, експресно го исполнува. Инвестицијата најавена пред само 2 месеци за време на посетата на премиерот на Струмичкиот регион, од пред 2 дена, стана реалност. Американскиот автомобилски гигант Johnson Controls идната година влегува во Струмица. Прилично близко, односно во финални преговори со глобална, меѓународна глобална компанија со седиште во Америка за производство на автоделови за инвестирање токму тука во технолошко-индустријската развојна зона во Струмица и отворање на нови околу 1500 работни места. Инвестицијата ќе стартува напролет како браунфилд во постоечка зграда, а најдоцна до пролета 2017-та ќе прерасне во гринфилд инвестиција. Според инвестицијскиот план, првите луѓе ќе се вработат кон крајот на оваа година.